Настанот со кој што се започна, се потпиша договор практично за финансирање и за изградба на комплексот клиники Мајка Тереза, проект на кој што многу долго работевме како влада, кој што се започна во време кога ја бев претседател на владата и се проектираше, се бараа финансиски средства, се бараа, се изведуваа сите процедурални работи во смисла на наоѓање на компанија која што ќе ги гради. И конечно денеска се потпиша договорот по долги и опсежни подготовки. Станува збор за објект кој што ќе биде практично еден од најсовремените објекти во Европа во овој момент во делот на медицински установи. Во него ќе има 32 клиники, 47.000 метри квадратни површина на објектот, 72 милиони евра инвестиција. Покрај ова, во новиот објект кој што треба, кога ќе биде завршен, ќе има и целосно нова медицинска опрема, медицински мебел и се што е потребно како пропратна содржина на новиот објект на комплексот клиники Мајка Тереза во Скопје, кој што е терцијално здравство и во кој што ќе бидат, како што кажав, сместени 32 клиники. Станува збор за капитален проект, проект од огромно значење за Република Македонија. Тоа е највисоката јавна здравствена установа во Македонија, терцијално здравство. Проект кој што одамна се констатира дека треба да биде изграден. Проект кој што сега е веќе, постојните клиники се исклучително стари и се прави нов објект со кој што ќе биде еден од најмодерните во Европа во ова време.